Струмичко изобилува со археолошки локалитети кои имаат богата културна и историска вредност, но во истите треба да се вложува за да станат самоодржливи и бидат атрактивни за туристите. Ретко каде се наплаќа влезница, а камоли да има сувенирница за да посетителите купат некој експонат. Археолозите тврдат дека треба археолошките локалитети да се уредат, зашто е потребна помош не само од локалните власти, туку и од приватниот бизнис сектор. Речиси повеќето локалитети не се уредени на начин за да можеме адекватно да ги презентираме пред пошироката јавност. Е, тука ни е потребна помош и од државата, и од локалната самоуправа. Значи, со овие неколку мали зафати би можело во принцип да се направи одреден помак кон насока да се презентираат адекватно локалитетите и да се стават во функција и на туристичката промоција и на локалниот развој. Првиот човек на Струмичкиот музеј тврди дека фокус треба да се даде на неколку локалитети, чии истражување и конзервација треба да бидат целосно завршени, а потоа и ставени на туристичката мапа. Според Георгиева, истите треба да се нудат во пакет со подвижното културно наследство од Струмичко. Акцентот да се стави еве Римската терма како еден прекрасен објект, Цареви кули исто така, да се направат вредни за посета, они имаат културна вредност, но атрактивни за посета, за било каков турист или посетител, и да може да се валоризираат, да може да си обезбедат своја себеодржливост, а потоа да се продолжат и на другите локалитети, на тој начин да се води културната политика. Најпосетувани во Струмичко се римските терми кај Бања Банско, археолошкиот локалитет Свети 15, но и Цареви кули, каде последниве години се работи на реставрација и подигање на бедемите. За вистински развој на културниот туризам треба организирано действување на повеќе институции, не само на музеот, тврдат од ова културна институција.